Мислам дека е небулоза, историски комисии спонзорирани од политички структури да утврдуваат вистина. Сите околни народи имаат своја вистина и своја верзија на историјата. И сите тие истории околни се поништуваат една со друга. И најголем дел од историите на околните народи, па и нашата, опишуваат лаги, невистини и настани кои што не се случиле, туку наратив кој што одговара на формирањето на феноменот на националната држава. Тоа е оној феномен кој што е последните 200 и повеќе години доминантен во оформувањето на националните држави. Така што мислам дека е небулоза две комисии на соседни држави да расправаат од кога почнала историјата на едната, од кога почнала историјата на другата. Они никогаш нема да се усогласат. Секогаш ќе може некој да се спротивстави, освен ако не беше намерата, како што, не знам, мислам, Кенеди рече, ако сакаш некое прашање да не се разреши или да немаш конечен одговор, формирај комисија. Значи, мене ми беше, воопшто ми е нејасно зошто е прифатено такво нешто. Јас немам никаков проблем кој како сака да си ја пишува историјата за потребите на, нели, националната држава во која што живее. Ми се чини дека тоа беше избрзано како формирање, како елемент, и сега претставува терет, товар на двете држави. Значи, не е само терет на Македонија, таа комисија е терет и на Бугарија. Оти од таму ќе излезат некои нови вистини, ќе се напише некоја нова Библија или ќе се напише некој нов Талмуд или Куран, не ги запазам сите религии да не се навреди некој. И сега ќе треба да веруваме од поново во нешто ново. Требаше работава да се остави на стручните лица кои што ќе истражуваат на таа тема, врз основа на тоа како се пишува историјата и до сега. И онака добро знаете дека историјата во најситните детали многу мал дел од популациите во Македонија и Бугарија ја познава. Претпоставувам дека тоа помалку и од 1%.